Тоа ми е, за среќа, втора година, кога сум на Денови на комедија. Минатата година исто така учествувавме со НЛЗК Антон Панов со Секс, лаг и љубомора претставата. Ова ни е втора година со Умри машки, за прв пат овде во Куманово ја играме претставата и со досегашното искуство мислам дека беше добро прифатено од страна на публиката. Има и други фестивали кои што се одржуваат овде во Македонија, тоа е фестивалот во Прилеп, во Струмица има исто така камерен фестивал, во Куманово, тоа е фестивалот, нели, Денови на комедија. За Денови на комедија мислам дека нема на друго место, а секогаш комедијата е добро прифатена од страна на публиката и мислам дека во тоа едно време, невреме, дека ни треба малку повеќе позитивна енергија и затоа би било добро ако се организира и на други места. Претставата е, значи, премиерно изведена во 2020 година, јануари, но поради ситуацијата со пандемијата се стопираше, играена е на Ристо Шишков фестивалот, после тоа играена на Денови на културата Струмица, град на култура во Струмица сега јуни месец и ова ни е, да кажеме, некоја трета реприза овде во Куманово.